כן, היו דגרדים, היו уреди се ја очекувам на системи за турс, бидејќи беше створено на таква лоша слика за овој народ. Да нуко можам се озиш и да се зедува сериозно. Швајган дот се гаине се пробусија шиптај чал. Што му е случено во конкретно на ово подрачје и на овој народ? Ме криме Форза Стон тоа политика. Со формирањето на нашата политички субјект. Не по кадровиет. Ние за 4 години. Ти ми бр контраизиме е чешес. Ние го направиме народно проблемо го створиме, го направиме, значи, во како на дневен ред проблемо на Чамојте. Кеми шкуван парламент Европјар, кеми такува е депутет од дружен. Имаме одено дури во Европскиот парламент, имаме контакти со разни пратеници од Европскиот парламент. Кеми такува е депутет од дружен Дорис Пак. Сме сретнати со господјата Дорис Пак. А цилја ваш професус е Вондамет Линдијас. Кошто е данга системи за турс, кошто таа е представник за земјите од југоисточна Европа што се излезени од комунистичкиот систем. Кеми прачитуни досие, имаме спратено, имаме предадено едно значи документ, една папка. Про проблеми ќе кажа пас по Босија шиптаја чамле, не? За сите чамле. Проблеми што има, имано, наштеди глед. Сите проблеми што ги има, имано чамојте од грчката држава. На тој досие? Во овоа папка. Како од дигнитети и кај Бабусија? Сабара, значи, значењето на овој народ. Парата геноцид, па шо му га си Бабусија, па фашме, че Евран, не, па фашме? И оно, и она, и она, и оно, и оно геноцид што се спроведе врз нив. Кен доли ми се што ти шо да видит ни мен че дузе декаде, но ќе тетен е прамитис. Ово се случи на 24 септември 1900 швид. Ни мен че дузе декаде? Во 1944. Но ќе тетен е прамитис. Во градот Парамитис. А Парамити? Парамитие. А тој филој масакра? Тамо почна масакрирањето. Вран ние е комплет па фајшам и може да пошпијат параматозу паѓе. Убија невини луѓе. Фми, граб, деца, жени, грашта заличам со магоне и значи и жени трудни. На ме монстроозе че буто да гјон, чва му да бъдни и рио. Замислите што можете да слушате за еден човек што не може да му се случи, да му се стори. Де е тој саќе пишен да трешен фми да веѓе ме дјашта дмуше и фитчен јаго. Се колеа деца од 6 до 7 месеци и се печеа на ражен. Кандијегор да ни игру, му мест Парамтис е Кандијегор. И ме запалено на жена во среде градот Парамтија. Не е фиал. Со еден збор. Бандите Наполеон Зервас. Бандите на Наполеон Зевра. Че бонг тој геноцид каши дјев Каинус Шамонис. Што го направи овој геноцид врз овој народ. Се бас Парамтија шкун Парга. После Парамтија отидоа во Некјутетин. Е Паргас. Паргас. Марглиш. Марглич, Гуменис, Филат, убондито масакрат, се направи сите овие масакри. Да е киќа мај мале ош. И најголемото лошо беше. Се штеди грек бон пиес башким на Европијан. Што Грција како држава е членка во Европската Унија. Е си да дотијат ме да дедат плота пред да збатута деден и рјут. Што треба да ги почитува сите човекови права. Кто ние се бонте геноцид кога си го се спафајшме. Овие луѓе што напраја, што го спроведува овој геноцид врз овој народ. Си шеш Наполеон Зевра. Како што е Наполеон Зевра. А и банци ерој е комбит грек. Тие се, нив ги представува како народни херој. Кој еш дигнитет и кој ќе побуси? Ово е оно што го бара, овој дигнитет што го бара овој народ што живе во Албанија. На 53-ни одјеше син грек е една шиптаре. Па пјудо јас ние ми колективе. 53-та година му го зедоа грчкото државјанство, колективно одземување, без да го прашат, без да се почитува нивната волја. Да кој бам сикој кронар ја десими, на шпија да троја да тура. Овој народ сега бара истото што го барате и вие, да му се врати нивното државјанство и да си одат во своите огништа. Да се врати на своите огништа. Штеди грек спеволон би дјажет вет. И грчката држава спекулира околу 60 години. Дуге бор либра. Праеки, печатејки книги. Дуге спекулува на парламент Европијан. Врши спекулација во Европскиот парламент.
Дуги во ние петети, тога ќе башмонтуват фашизмот. Представувајќи го овој народ како соработници со фашизмот во Втората светска војна. Мегте пунќи ги бонеме, дека на зиме Челсис? Со ова работа што имаме направено ние сега во, во јавността. Кој шпреје? Ово се изразува. Ово шпреје банале. Ова е едно банално изразување. А да бе свеќе што е грек, нук му спе го дојмо мегто... Веруваме дека грчката држава уште не може појќе што да шпекулира. Пор, до да мај вет пр Сибра, осе до да дедрои башхим Европијан Шеди Башкот Америкас, ќе да мај пр Зиде, като... Очекуваме дека Европа... Габим и Сорик ќе кандов. Очекуваме дека Европската Европа да го земе овој проблем, да го анализира и да го да, да открие вистина. Ни дјеваш кој е соре? Едно е вистина и главно. Си шо чада патриотика Чамрија? Како организацијата, патриотската организација Чамрија? Сиде партија по десинтегрим че по контрибон. И нашата партија, и нашата партија за право и интеграција. Сиде институт и судни во Чамрија? Исто така и институтот за Чамријата. Попунаем? Работаме. Да емансипираме Штедин Грек? Да го емансипираме, да емансипираме грчката држава. Ме мете демократија? Со демократски средства. Па сантаже, па... Без сантажи и... Дјоја дужме? Без, без сантажи и притисоци, непредвидени притисоци. На чо се штеди Шиптар? Ако албанската држава... И кој му си штеди Грек? Му створи на, албан... на грчката држава... Бр диса вреза на југто Шиприс? На Грчка, за да направи некои гробишта, масовни гробишта во јужна Албанија. Ке ма пропава до ендоде по посин Шиптаје Чаме? Ово треба прво да се, да се направи за Чамојте во Грција. Че откривам Вареза на крајина Чамрис? Да се направи гроб, масовните гробишта во, во Чамријат во Грција. Прокат по посин па фашме ќе уварме мија нерес? За овие невини луѓе што се убија со илјадици. Да јо откривам Вареза, ѓојаме имагинарец и кога врам што е Грек. И не да се права тука имагинации, значи да се имагинира дека дека тука биле убиени, дека тука биле убиени грчки војници. А шеа дуќ ќе фляс ме повесуст попусис македонците јеот. Ова е втор пат како што јас водам еден убав разговор со представници на македонците од Грција. Паради са кога што јукам тако јуваме пред кратко време сме Мезоднин Костурски. Костурски. Пред кратко време сме видени со представници од една организација од Македонија. Да моја веш, че бабусина е дјеот, бабусин македонца. Разбрав од нив дека за македонците од Егејска Македонија. Че ка вра и ка брзан. Што се истерани и убиени. Мени епитет. Со еден епитет. Че овсе чама да чуди баш мудор фашизмит. Ако чамоите ги нарекоја соработници со фашизм. Тој га враси комуниста. Овие македонците били убиени како комунисти. Тоа кога дадивме автомале. Ова е на голема контра, на еден голем спор. Ма тоа ќе тоа штеди Грек. Со тоа што го кажува грчката држава. Се штеди Грек, нув до аз фашизми. Оти грчката држава не го сака, нито фашизм. Нув до аз комунизми. Нито комунизм. Шуќе, дуѓ линија, ни линија мајт, ни линија дјад. Тоа што две, два правци са, шуќе, или десното, или левото. Шуќе, кја ош мсе е чарт. Ово е многу јасно. Тоа нук флидат аз пред башмутот фашизмит. Тука не се работи нити за соработници со фашизм. Аз пред идеја комуниста. Нито за комунистички идеи. Ту флидат, ќе штеди Грек. Тука се работи дека... Спекулон де маштрон. Шпекулира и лаже. Кто ќе га геноцид, ќе га бърка кши туре побоја? Што го има направено овој геноцид врз овој народ? Чи вън тој епитете? Што му ги става овие епитете? Не му не банале. На панален начин. Партија ја омбрде си интегрим. Нашата партија за интеграција. Долефто име ги форца да веда. Ќе се бориме со сите наши сили. Да чко е ден Сенатин Американ. Ние ќе одиме во Американскиот Сенат во Вашингтон. Порцуд досин. За да го несиме, да несиме документацијата. Порцуд се визуар да опиниони да Сенатин, да Конгресмените Американ. На сите да му го направиме јасно. Пор кој геноцид ќе го андосе во Русија. За ово што му се наскучува. Да прошкелиет е конвентаве да дете во нејот ќе го андосе во Русија. И за сите други неправилности што му се стори на овој народ. Уна му фајндрој ју да штедин тој да е криминист тој. Пас и македонската држава и премиерот на македонската држава.